Почитувани претставници на компаниите кои покажале интерес за јавниот повик за изградба на фотонапонски централи во државно земјиште, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, почитувани присутни. За мене денеска е чест и задоволство во својство на министер за економија да го означам отпочнувањето или отварањето на сите понуди што досега стигнале во Министерството за економија од сите компании, било тоа домашни компании или странски компании, а истовремено да им се заблагодарам посебно на кабинетот на вицепремиерот, кабинетот мој во што се однесува до енергетика, но истовремено и на нашите партнери, како што се USAID, EBRD, но и AF Consulting, за одлично спроведената постапка, имајќи во предвид дека ние веќе претходната година почнавме со реформи во енергетскиот сектор како влада, но тие реформи уште еднаш покажуваат дека не се ставени само во хартија и ние веќе ги спроведуваме и ги реализираме сите програми и мерки што произлегуваат од новиот закон, кој е потполно усогласен со европските директиви. Што се однесува до јавниот повик, нашата заложба како влада, но истовремено и како Министерство за економија, потполно била за да ги промовираме и да ги поттикнуваме обновливите енергии во нашата држава, а со тоа и го менувавме моделот, значи од фидинг тарифи на премиум тарифи, и кога многу беа скептични дека овој модел нема да успее, денеска се покажува дека има голем интерес од компаниите за да учествуваат на овој јавен повик и да се изградат нови капацитети за производство на електрична енергија во Северна Македонија и тие капацитети да бидат во склоп со начелата за заштита на животната средина, но истовремено и за заштита на здравјето на граѓаните, имајќи во предвид дека ние веќе отворивме пат за да градиме негде над 200 мегавати фотонапонски централи во Северна Македонија од приватни инвеститори. Значи, до овој момент во Министерство за економија стигнале над 80 понуди од различни компании и, како што сме најавиле на почетокот, и денеска сме тука за да спроведеме најтранспарентна можна постапка, каде пред сите присутни ќе се отвараат понудите на компаниите, но истовремено им даваме можност и на јавноста, и на затекнатите страни, и на сите заинтересирани да видат на лице место дека спроведуваме конкурентност, а со тоа ги штитиме граѓаните да не плаќаат поскапа електрична енергија. Уште еднаш да им посакам успех на сите компании што давале понуда, но истовремено да ги повикам и сите наши граѓани да ги користат мерките што како влада ги спроведуваме, мерките за обновливи извори на енергија, за енергетска ефикасност и слично, пошто само на таков начин ние можеме да создаваме подобар живот за сите граѓани во Северна Македонија. И да најавам дека веќе од септември ќе почнеме да ги реализираме и новите мерки, имајќи го предвид дека доаѓа и зимска сезона што се однесува до енергетска ефикасност. Благодарам.